Новинарите во овој регион, конкретно во Струмичкиот микрорегион и во Југоисточниот регион, се соочуваат со низа на предизвици кои што опфаќаат различни аспекти. Дефинитивно, иако има некоја правна рамка, сепак имаме големи недоследности во нејзино имплементирање и тоа предизвикува и несигурност, но и демотивирање на самите новинари и медиумски работници. Сметам дека најголем проблем е тоа што новинарите имаат најголем проблем нивни е тоа што постои некоја економска зависност, но и големи недоречености, пред се во нивниот статус на вработување, пред се мислам тоа што голем дел од нив се и на хонорари, но и на нерегулирани правни односи, придонесуваат за токму тие да бидат подлежни на различни цензури, па дури и мобинг од своите уредници и сопственички структури, и сметам дека тоа е нешто на кое што сериозно мора да се работи овој период, но и периодот што предстои во иднина. Нормално, тоа е можно само ако тие, заедно со сите своји колеги, работат колективно и ги направат промените заедно. Нормално, тоа нема да биде возможно доколку овде не се вклучат и Сојузот на синдикати, како и Здружението на новинари и другите организации, кои што дефинитивно можат да им понудат и бесплатна правна помош, можат да им дадат можност нивните права да бидат застапени, да се врши јавен притисок и со тоа да се направи една сериозна измена пред се на законот со кој што се уредуваат медиумските права, но и работничките права, затоа што покрај таа, како што потенцирав, економска зависност што, за жал, голем дел од новинарите ја имаат, сепак се јавува голем проблем и во делот на неможноста тие да се реализираат себе си, затоа што често тој нивен потенцијал, нивен слободен пркош што треба да го има самиот новинар да истражува, често пати е предмет на регулација од сопствените медиуми, односно од тие куки, како да кажам, портали кои што доаѓаат. Клучно е самите новинари да ја препознаат таа потреба, таа борба, самите тие да бараат подобрување на нивните права, да изнајдуваат нови механизми со цел нивната работа да биде валидирана, но и да биде препознаена од граѓаните, затоа што пред се тие работат за информирање на сите граѓани, тие знаат да направат промена и сметам дека е клучно да се здружат и колективно да работат за изнајдување на нови механизми и алатки со цел унапредување на нивната позиција, па потоа унапредување на позицијата на медиумот кој што тие го претставуваат или застапуваат.